Срце за Куманово е насловен празничниот концерт на Училиштето за основно музичко образование Панче Пишев, што се одржа вчера вечер во салата на Занаетчискиот дом. Она што воодушевува е што секоја следна година публиката е сѐ побројна и позадоволна. Секако благодарение на несебичната ангажираност и работа на наставниците од музичкото училиште со своите ученици. Присутните во преполната сала имаа можност да уживаат во песни на македонски, албански и српски јазик, во изведба на вокални солисти, хорот и оркестарот на училиштето Панче Пешев. Почесни гости на концертот во чест на празникот на градот 11 ноември беа музичките уметници Нино Величковски и Маргица Антевска, кои што ги придружија младите таленти на сцената. Пред присутните се обрати директорката на Музичкото училиште Панче Пешев, Сандра Зојчевска. Пред се, сакам да се заблагодарам што не ги имам во толкав голем број. Од концерт во концерт сѐ повеќе и повеќе и мислам дека оваа сала ни станува претесна, што ме прави многу среќна, а што значи дека добро работиме, имам интерес кај вас и се надевам дека оваа регресија ќе трае и понатака. Прво би сакала да се заблагодарам на нашите бежите на џибелси за да така дам совет на општина, госпоѓа Илена Ѓорѓиевска, советникот Дидак Димитевски, раководител на сектор за образование, господин Александар Јовановиќ, општинскиот инспектор и пред сѐ на нашите специјални гости, господин Нино Величковски и госпоѓата Маргица Антевска, кои што се одважија овој концерт да учествуваат, да земат учество заедно со нашите ученици, да отпеат една песна, со што ќе ни дадат поддршка на сето она што го работиме и што го споделуваме со вас. Вечерашниот концерт е насловен Срце за Куманово. Значи, ние секоја година во чест на Денот на ослободување, 11 ноември, организираме овој концерт, сѐ со една цел, да поклониме едно големо музичко срце на Куманово, исполнето со прекрасни музички номери и една добра енергија. Ви благодарам на присуството и се гледаме во наредна прилика. Интеракцијата меѓу учениците и наставниците воодушевува. Вистински ментори сте, а заедно правите уметност на сцената која секогаш нас присутните магично не воодушевува. Куманово со вас имало, има и ќе има наша автохтона музика, која секогаш ќе биде сплет од различни нации, пишува во објавата на Ивана Ѓоргиевска, претседателка на Советот на општина Куманово. Инаку, Панче Пешев е единствено музичко основно училиште во Куманово, основано во 1947 година. Именувано е по македонскиот композитор и учесник во НОБ Панче Пешев. Визијата на музичкото училиште е во догледна иднина да се зголеми бројот на паралелките, бројот на наставниот кадар, да се прошири училишниот простор, а училиштето од основно музичко училиште да прерасне во средно училиште, каде што за изучување ќе бидат застапени повеќе оддели. Целта на основното музичко образование е да ги поттикнува, развива и негува музичко-творечките способности кај учениците за активно занимавање во музиката, создавање на музиката, доживување, вреднување и развивање на пораките во музичките дела и создавање на идни врвни музичари.